упатено до министерот Бектеши, впрочем, законот е во негова надлежност. Тој не преговарал, не разговарал директно со невладините организации, никогаш не се појавил пред нив, туку оние кои што ги овластил и се разбира на прашањето дали конечно ќе се почитува Архуската конвенција, односно точно ќе се запише дека индивидуите, граѓаните и нивните асоцијации во однос на секое прашање на животната средина треба да бидат информирани и да добијат информации за состојбите, за политиките, за мерките, за здравјето и безбедноста, да учествуваат во донесувањето на одлуките и законите, тоа би можело само во редовна постапка, и се разбира да имаат пристап до правдата доколку не се почитуваат, одговорот бил дека тоа е дискреционо право на министерот. Затоа јас реков дека се обраќам и до вашето министерство, зошто? Бидејќи вие сте матичното министерство за заштита на човековата средина и можеби крајно време е, бидејќи седите во иста влада, да ги потсетите и другите министри дека Архуската конвенција е многу важна, дека треба да се однесуваме одговорно кон неа и можеби да предложите во едно законско решение точно овие принципи на Архуската конвенција да се вградат, за да отвориме можност било кој закон кога ќе се најде на дневен ред да се почитуваат овие одредби. Затоа јас сум, еве, задоволна од оваа соработка и мислам дека можете ова да го пренесете и премиерот е тука. Добре, пратеничката е задоволна од одговорот, нема дополнително прашање. Благодарам. Одговор на третото прашање.